Јас како средношколец, се од моето станување са бале, па се до повторно легнување, се среќам со голем број на слики и звуци, без разлика дали потекнуваат од моите пријатели, мој телефон или таблет, и без разлика дали се виртуелни или реални, во голема мера го задржуваат моето внимание, за разлика од монотоните часови во училиште. Придобивките кои што ги имаме од аудиовизуелизацијата во голема мера се добри за нас и за професорите. На еден полесен, поефикасен и попродуктивен начин дојдеме на новите знаења. Во таа чест, на 20.12.2017 година, среда, во моето средно училиште Георги Димитров, ќе се одржи панел дискусија со наслов «Интернет зависност кај младите», на која што групно ќе се гледа филмот «Веб Джанки», а потоа ќе има простор за мала дискусија. Сето ова е поддржано од Македокс и Цивил Млади. Доколку сакате, а не сте во можност да организирате ваков настан во вашето училиште, слободно обратете ни се нас, на Цивил Млади, а ние со големо задоволство ќе дојдеме и ќе ви помогнеме да организираме настан од ваков карактер. Се со цел да се подигне свеста кај младите. Ве очекуваме.